go prašal kolega tete Mišev, koliko uspeja ta zabrana da se so tije dva portala, da ne se širi dezinformacija i propaganda, osobeno ako znajeme deka so tije dva portala vsušnost i ne gledame nekoj efekt. Искрено не гледам дека нешто тие два портала со забраната на тие два портала се постигна некој голем ефект, бидејќи ако не доаѓа директно дезинформациите и руската пропаганда што претходно ги ширио и видени сега доаѓа преку Србија. Како што е нотирано во еден извештај што скоро го гледам дека најповолен амбиент за руска пропагандата од земјите на Западен Балкан, всушност е Србија и Србите. Е сега, како што спомни и Чавир, дека со започнувањето на руската војна, агресија врз Украина, сите оние принципи на слободно новинарство беа погазени. И уште повеќе Русија, всушност уште повеќе ги ја зголеми бруталната репресија врз независното новинарство, што понатаму како домен ефект се одрази на останатите земји. Еве како пример само ќе наведам дека од почетокот на руската агресија во Украина се извршени повеќе од 500 злосторства против независните новинари. 57 украински и странски новинари се убиени во Русија. Многу од нив се потерани, избегани, во Украина предпосудени и десетици новинари се наоѓаат моментално во руско заробеништо. Е сега како што се однесува до пропагандата во Македонија, таа за разлика од Србија не е сепак една на пониско ниво од Србија, меѓутоа сепак има голем број на проруски потражуваше пред се во некои националистички кругови кај македонците, кои тој наратив го споделуваат дали како православно некое братство со Русија и кои Украина се православни, меѓутоа тие се... Тате, подсетам, од неодамна имаш и еден тоа, ако спомнавте дека, нели спомна дека најчесто пропагандата доаѓа од Русија во Србија, Србија, Македонија и така се врти кругот. Ние неодамна имавме еден случај каде што имаше видео спот каде што група на руси и русинки ги повикува браќа Срби, придружете ни се и направите. Така да... Да, делувате паралелата со Косово и со Донбас и дури едно од тие представници што гледавме на видеото беше обличени како партизанка со петократи со на таму директно на тие чувства на нели сабите како так победничката позиција во заедно со Советскиот сојуз во Втората светска војна како дека не се треба да продолжат во тој дух, меѓутоа наративите и представниците во светот се сосема се променети, плюс иако настојува спрогнозијата пропаганда и дезинформација да прикаже дека Украина е всушност фашистичката земја, која они е сега на да видим и традиционално кој што го слават денот на победата на Советите врз нацистичка Германија, наративот кој следи е дека они продолжуваат за тоа да ја денацифицираат Украина, меѓутоа сето тоа им падна во вода со самите нивни акции, со таа брутална агресија, со убиствата, со слоганите кои ги прават там. Меѓутоа пак ќе нагласам дека тие нивни наративи се преземаат и се шират како во, како што кажа Фирда, во регионот на Западен Балкан, меѓутоа исто и кај нас. Можам да помнам дека ЦИВИЛ како организација за човекови права и слободи вложува огромни напори за да го демаскира тој проруски наратив и ги нотира, ги забележува овие наративи кои се пласираат во македонските медиуми, но и покрај целото тој напор што се вложи, мораме да си признаеме дека сепак тие наративи обстојуваат одека, дури можам, за жал, дури има и некои индици дека
свершија, се зголемува. Така, но... Такова, ако да напомнам, да. На почетокот беа некои, да кажам, нови медиуми, сега и мейнстрим медиумите, на разни начини, промовираат, ја промовираат таа руска пропаганда, дали директно или некој што скриени наслови, што скриени текстови, меѓутоа сепак, наше да ги откриеме и ги откриваме, меѓутоа, знаете како беше на дека, дека вистината и облака, културата, лагата веќе ја светела пола свет. И за ние секогаш имаме позади нив да ги откриеме, превентивно не можеме да да действува. Јасно. И ќе ова да додадам што го спомнавме со извештајот на репортери без граници, каде што не би и покрај нотираниот прогрес на во Северна Македонија кога скокна за 19 места, кој што кажа, но, ама тоа во однос на мината, каква година, ако гледаме во однос на 2016 година е скокната за 80 места. Да. Да, добра, добра поента. Да, добра и поента. Сакам сепак да тука на помоја по туристиот извеќе нотирано дека покрај и покрај тоа во македонските медиуми се, се реши, многу се решени дезинформациите и владе одреден непрофесионализам што доведува до тоа да, да обадне довербата во медиумите во обштеството во државата.